Општина Кочани скрати од парите за реконструкција и изградба на улици за да си ги плати сметките за струја. На последната седница советниците изгласаа ребаланс на буџетот и предвидоа дополнителни 13,5 милиони денари, но донесоа и одлука за ново јавно предпријатие што ќе се грижи за уличното осветлување. Поради изгор сметките за струја и други општини, ќе префрлаат пари од една во друга ставка на буџетот. Со корекциите во овие програми и со формирањето на предпријатието за јавно осветлување, заштедите ќе бидат наменети за проекти кои што ги бараат советниците. Со цел да се зголеми фондот за инфраструктурни проекти, Советот изгласа средства од ставката за привремени вработувања да се наменат за изградба на улици и патишта. Освен на општините, по високите сметки за струја им ги потрошија и парите за инвестиции на комуналните предпријатија. Од нивното здружение АТКОМ велат се уште чекаат од владата одговор на нивните барања. Враќање во повластената тарифа како граѓаните, но и поедноставни процедури за трансформација на градежно земиште за соларни централи. Велат има решенија, но никој од надлежните не сака да ги слушне. Може владата дури да ги задолжи рок да ни достави за колку време ние треба да реализираме и таа или тие централи да бидат за колку време да се реализира. Значи не сакаме да правиме ние некои рестрикции, иако цената и на сите, еве и на горивата и на другите енергенци се драстично покачени. Проблемот со сметките за струја е сериозен, иако нема јавно објавена анализа за вкупните обврски на општините и комуналните предпријатија во државата. Една од највисоките суми треба да ја плати Штипски Исар за 3 месеци 600.000 евра, што е околу за 2,5 пати повеќе од нивните вкупни месечни приходи.